Опрема вредна 10 милиони евра ќе добијат општините од истокот. Се работи за набавка во склоп на проектот за регионална депонија кој се подготвува изминативе неколку години. Тендерот за опремата ќе биде распишан првите месеци од 2018 година. Канти за примарна селекција на отпад и специјализирани возила за отпад кои што ќе бидат поделени на сите 11 општини, односно на јавните претпријатија. Во фаза е изработката на студијата за одржливост заедно со изработката на техничката документација за системот за управување со отпад. Во меѓувреме, се формираше и регионалниот одбор за управување со отпад, за чиј претседател е избран градоначалникот на Штип, Благој Бочварски. Приоритет до крајот на месецов е преминувањето на стручните служби во регионални центри како правни субјекти по сите обврски според Законот за управување со отпад. Треба до крајот на месец декември постојните стручни служби да преминат во регионални центри како правни субјекти. Вие знаете дека ние имаме формирано, регистрирано регионално претпријатие Депонија Исток за управување со отпад. Меѓутоа, во натамошните активности и реализација на проектот ќе видиме дали тоа ќе бидат две претпријатија за источен и североисточен или тоа ќе се спое во едно претпријатие. За тоа ќе слушнеме понатаму какви се инструкциите од страна на Министерството. Инаку, според досегашните проценки, вкупното количество на отпад е 0,6 килограми по жител на регионот од ден. Ова значи дека вкупното производство на отпад на истокот годишно е околу 40.000 тони. Целта на регионалната депонија е истиот да се собира на едно место, да се селектира и обработува. Истата најверојатно ќе се наоѓа во Свети Николско.